Населението наше живее во земја на која што на знамето имаме сонце. Таа наша прекрасна земја има многу сончеви денови во годината, дури и во зима. И ние треба да бидеме свесни дека увезрачењето е присутно, особено во пролетните и летните месеци, на многу високо ниво. Има висок УВ индекс. Што значи дека треба да бидеме свесни колку треба да се штитиме од сонцето и да ги користиме само неговите бенефити. А ќе ги користиме само неговите бенефити доколку користиме фотопротекција на дневно ниво, користиме механичка заштита, како што се капи, шешири, светла облека која што е пријатна за нас, за нашата кожа, како што е ленот, како што е памукот, а да носиме долги ракави и долги панталони за да можеме да се заштитиме од увезрачењето на дневно ниво. Сите луѓе имаат секојдневни обврски. Не мора да значи дека само на плажа можеме да бидеме подложени на увезрачење. На увезрачење сме подложени додека ги обавуваме секојдневните обврски во нашиот град и во нашата држава. Тоа пред се е основната заштита на населението која што треба да се практикува секојдневно. Се разбира дека сите овие кампањи, пропаганди, нашите огласувања од ваков тип, каде што сакаме да разбудиме свеста на населението, едукациите за нас лекарите, од семејните лекари до специјалистите, без оглед дали пациентот дошол да си ја провери кожата на дермоскопски преглед, за да установиме дали има некаква промена или не, ние сме во континуиран разговор со пациентите, каде што се трудиме да им ја објасниме, да им го објасниме оној дел каде што они самите можат себе да си помогнат и да се заштитат себе и своите најблиски. Малигниот меланом почесто го среќаваме кај во третата третина од животот, од 60 години нагоре, меѓутоа ниједна возраст не е исклучена и дури и кај децата се диагностицираат меланоми, така да секогаш треба кожата да ја штитиме уште од самиот почеток, од самото раѓање.